Беше тоа на 30. април 1780 година, кога почина светимаченик Кипријан Слепченски, македонски православен светител од времето на турското владење во Македонија. Според досегашните научни созданија, се знае дека Кипријан служел во манастирот Свети Јован Претечак кај Слепче и дека маченички се упокоил на Великден во 1780 година. Се претпоставува дека бил на возраст од околу 60 години. Игуменот Кипријан бил погребан во дворот на црквата во Слепче. Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква на редовна седница на 24 февруари 2017 година донесе одлука за негова канонизација. На канонизација за прв пат беа изложени светите мошти на Свети Кипријан Слепченски, како и иконата насликана од манастирското сестринство. На 30. април 1931 година е родена Бранка Станковска, македонска радио и ТВ водителка. Во македонската радио-телевизија го поминала целиот работен век. Незината најава на првиот телевизиски пренос од Црнврв на 5 јуни 1964 година е почетокот на програмата на телевизија Скопје, емитувана преку сопствена телевизиска мрежа. Неколку месеци подосна, Станковска ги читала вестите на првиот телевизиски вестник, што го означи почетокот на емитувањето на редовната програма на македонската телевизија. Била еден од најпознатите спикерки и водителки на малиот екран. Беше тоа на 30. април 1969 година, кога е родена Мери Младеновска Ѓоргиевска. Од 1998 до 2002 година била дисциплински судија во Дисциплинскиот суд при Адвокатската комора, а од 2002 година член на управниот одбор на комората. Во периодот од 2000 до 2002 година била заменик член на Државната изборна комисија, а во периодот од 2002 до 2004 година била полноправен член. Од 12. ноември 2002 година ја извршувала функцијата заменик министер за правда, додека во периодот од 15. ноември 2004 ја извршувала функцијата министер за правда. По завршувањето на мандатот била пратеник во Собранието на Република Македонија во периодот од 2006 до 2008 година. На 30. април 1987 година е роден Стојанче Стоилов, поранеше македонски ракометар и репрезентативец кој моментално работи како тренер во ракометниот клуб Вардар. Во првиот четвртфинален надпревар од Лигата на шампионите, кој што Вардар го одиграл против полскиот Келце во Скопје на 11. април 2015 година, Стојанче Стоилов бил избран за дел од најдобриот тим на колото, а нешто подоцна според гласовите на гледачите на Лигата на шампионите. Бил прогласен за најдобар играч во првото коло од четвртфиналето. Беше тоа на 30. април 2000 година, кога преку земскиот сателитски антенски центар во Нова Брезница, Скопско, е пуштена сателитската програма на македонската радио-телевизија, пред се наменета за македонските граѓани што работат и живеат во странство.